Општина Карбинци годинава одбележува значаен јубилеј, 30 години постоење, а по тој повод е подготвена богата свечена програма исполнета со културни и спортски активности, како и голем музички спектакл. Во 10 часот започнуваме со свечената седница по повод јубилејниот празник, 30 години, ден Спасовден, верски празник. Потоа од 10:30 започнува оној свечен дел во дворот на општината, каде што ќе се одржат низа говори, низ кои ќе се доделат и јубилејни награди на одредени луѓе кои што биле дел од овие три децении од формирањето до владеењето и постоењето на општината, соработници и така натаму. Централниот дел од манифестацијата ќе биде голем концерт со кој ќе се заокружи празничниот ден и ќе се одбележи тридеценискиот развој на општината. А веќе во вечерните часови не очекува оној спектакл, вечерниот концерт кој што ќе започне со програма некаде од 19:30, каде најнапред ќе настапат членовите од игровната група Еуро Арт, кои што се од Штип, меѓутоа има дечиња или млади категории кои што учествуваат од општина Карбинци, ќе имаат свој еденчасовен настап. Потоа следува групата Energy Band од Скопје со музичката звезда Ѓоко Јовиќ, кој што ќе настапи исто така некој час и половина во вечерта и на крај останува настапот на српската музичка звезда Гоца Тржан, кој што ќе го заокружи оваа вечерна програма со едноиполчасовен концерт. Во делот на спортската програма и одбележувањето на 30-годишниот јубилеј следи финале на турнирот во мал фудбал, како и турнирот во борење, кој е предвиден за следната недела.